Откако во петокот ја информиравме јавноста и ги пренесовме нашите сомнежи за можно загадување на животната средина од страна на локалните власти и ЈКП Водовод, со пресконференција се јави директорот Емил Јанески. Наместо да не повикува да гледаме филмови од камери, Јанески треба точно да одговори што покажуваат фотографиите кои што ние ги добивме од загрижени граѓани. Што точно покажуваат овие фотографии? И каква е оваа материја која е прикажана на нив, а се наоѓа на земјоделското земјиште лоцирано веднаш до пречистителната станица? Дали ова е истата таа тиња и талок која излегува од отпадните води? И дали освен во сушните полиња се складира и во околните ниви? Доколку директорот на Водовод сепак инсистира да гледаме снимки од камери, го прашуваме и следново. Дали е вистина дека пред извесен период осетител на станицата бил тешко повреден во пресметка со стражарската служба? Доколку е вистина, дали за овој настан е поведена постапка и за што точно станува збор? Ќе сака ли Јанески да покаже снимки и од овој настан? Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ не се служи со лаги и манипулации. Тоа е одлика токму на локалната власт и нејзините функционери, кои изминатите две години од нивниот мандат ги потрошија само во седење во нивните кожени фотељи. Никаде наоколу нема трага од она што го ветија пред граѓаните и од нивните фамозни ветувања за подобар живот. Како што доаѓа крајот на нивната авантура, ќе прават сѐ и сешто. Ќе влегуваат од грешка во грешка, а последиците ќе ги чувствуваме сите ние.